Прво, добре дојдовте во вашата, нашата влада и посебен повод е денеска што во завршувањето на 30 годишнината од независноста на нашата земја, годината која одбележуваме 30 годишнината, ве имаме тука за гости во владата. Дозволете прво да ве поздравам сите, почитувани пратеници од првиот парламентарен состав на Собранијето на Република Македонија, почитувани гости и пријатели. Навистина представува посебна чест да ве пречекам во владата на Република Северна Македонија и да ви ги предадам плакетите со благодарност, како израз на длабоката почит за вашиот исклучителен придонес како пратеници од првиот парламентарен состав на Република Македонија од 1991 до 1994 година за создавањето и развојот на нашата независна и суверена држава. Во името на владата и во името на граѓаните, ви одаваме признание и огромна благодарност за декларацијата за самостојност, за одлуката за распишување на референдумот, за воведување на плурализмот, за воспоставување на новите демократски институции, за изборот на првата демократска влада, за првиот устав на независна држава и за севкупната посветеност на изградбата на нашата заедничка татковина. 17. ноември 1991 година, како ден кога беше усвоен Уставот на Република Македонија, има посебно место во временската линија на развојот на нашата државност. Тој ден со златни букви ја испишува страницата од нашата историја за да се запамети дека во Собранието на Социјалистичка Република Македонија беше усвоен Уставот на Република Македонија, прв по прогласувањето на сувереност и самостојност на 8 септември, откако предходно беше усвоен нацрт аманманот за бришење на атрибутот социјалистичка пред името на нашата држава. Врз основа на декларацијата, што му предходеа на референдумот и на првиот устав на независна Република Македонија, оние за суверенитетот на земјата, за независноста и за меѓународното признавање, Уставот ја дефинираше Република Македонија како независна држава, чиј суверенитет потекнува од граѓаните и ним им припаѓа. Вие, пратениците од првиот состав на повеќе партиското стварање, сте креаторите на новата демократска и социјална држава, која што беше основана врз началата на парламентарната демократија, на поделбата и независноста на трите власти, на владеењето на правото, на пазарната економија и на неприкосновеността на приватната собственост, според сите стандарди на современите демократски држави. Историјата уште еднаш запиша, а граѓаните ќе паметат, дека вие, пратениците од првиот мандат на Плуралното собрание од 1991 до 1994 година, го дадовте својот исклучителен придонес во процесот на градење на македонската парламентарна демократија и во креирањето и донесувањето на сите останати необходни државотворни акти и документи со кои јасно се трасираше патот за изградба на самостојна и независна држава. Во вашиот мандат, во мандатот на пратениците од првиот пратенички состав, покрај референдумот за независност и првиот устав на независна Република Македонија, беа утврдени и државната химна и знаме како темелни обележја на независната и суверена македонска држава. Во трите декади што следеа по овој историски настан, Уставот на Република Северна Македонија беше дополнет со амандмани уште во 8 наврати, за да бидат вградени сите необходни и институционални и идентитетски атрибути на една самостојна и суверена држава според стандардите на домашното и меѓународното право. Денес, кога одбележуваме 30 години независна држава, Република Северна Македонија, како рамноправен партнер во најмокниот безбедносен и политички сојуз НАТО, ги дели вредностите на Алијансата, а како кандидат за членство во Европската Унија, ги прифати и ги промовира европските вредности како резултат на слободно изразената волја на народот и низ политичките институции. Денес, нашата држава
има сосема известна европска иднина со повеќе надеж, благосостојба и просперитет за сите нејзини граѓани, ослободени од стравовите и предрасудите на минатото. Република Северна Македонија е граѓанска држава и слободна татковина на сите граѓани и на сите етнички заедници, општество за сите. Наместо нашето место во Обединетите нации е кристална и недосмислена потврда за македонскиот јазик и за македонскиот идентитет. Македонскиот јазик се користи слободно секаде во сите меѓународни институции, активности и настани. Со решителност ги постигнавме договорот за добрососедство, пријателство и соработка со Бугарија и договорот од Преспа со Грција и направивме пробив на меѓународен план и реализиравме една од двете стратешки цели, а тоа е членството во НАТО. Нашето државно знаме, развиорено во кругот на знамињата на нашите сојузници, е силен говорник за реализацијата на една од нашите најважни стратешки цели за државата, зацртана со едногласна одлука на собранието, која што токму вие го сочинувавте уште во 1993 година. Тоа е уште една голема одлука, одлука од посебен државен интерес, кој што исто така, како што реков, беше донесена токму од вас, пратениците на првиот повеќе партиски состав во собранието. Врз основа на таа стратешка одлука, беше потврдено дека членството во НАТО е суверен израз на нашиот избор, дека сакаме да бидеме дел од Евроатлантската заедница на демократии. Определба која што секогаш имала силна подршка од јавноста и уживала широк надпартиски и меѓуетнички консензус. Различни генерации на политичари, професионалци од јавната администрација и од војската со години беа посветени и се вградија во остварувањето на ова наша заедничка стратешка цел. За втората цел, членството во Европската Унија, имаме безусловна одлука за старт на преговорите со Европската Унија. Советот на Европската Унија даде едногласно зелено светло за почеток на преговорите со Северна Македонија. Сите земји членки на Европската Унија се согласија на тоа, вклучително и Бугарија. Имаме серија исклучително позитивни извештаи од Европската комисија за реформскиот напредок. Според тие извештаи, ние сме подобри од другите земји и кандидати, па дури и понапред од некои земји кои веќе преговараат со Европската Унија. Нашите резултати и капацитети и нашата подготвеност за почеток на преговорите се неспорни. Сега Европската Унија има обврска да покаже на дело дека процесот на проширувањето со Западен Балкан е жив. Дека европските вредности и принципи за проширување се се уште реалност. Преку отворен пристап покажавме волја за соработка со сите наши соседи и ја стекнавме нивната доверба и успешната приказна на Северна Македонија започна да ја менува сликата на Балканот. Република Северна Македонија е препознаена како инспиратор на еден нов Балкан. Балкан достоен за 21. век. Балкан на пријателство и соработка и Балкан без предрасуди. Оваа година одбележуваме уште една годишнина, 20 години од Охридскиот рамковен договор, како и 80 години од Првото народно востание. Меѓу амандманите на нашиот устав, донесени во овој период, се и оние кои произлегоа од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор. Целта на овие измени беше да се заселат процесите на внатрешна интеграција на сите етнички заедници, без асимилација и создавање основ за долготрајна меѓуетничка стабилност во нашата заедничка земја. На темелите на овие наши уставно прифатени вредности, нашата земја денеска во светот се препознава и по концептот едно општество за сите, концепт за кој имаме неподелени признанија. На крајот, уште еднаш дозволете ми да ја изразам мојата најдлабока почит за вашиот огромен придонес во првите денови на испишувањето на новите страници на нашата независна и суверена држава. Ви посакувам крепко здравје и во новата, како и во сите идни години што ќе следуваат. Да ги поминувате спокојно и во радост со вашите најблиски и да бидете горди на вашето дело, како што сме горди и ние, секогаш со почит
ќе се сеќаваме на вашето учество во создавањето на независноста на нашата држава. Во името на целиот наш народ и во името на владата, ви благодарам на сите.